Фатиме Фетаи и Лазар Нанев со поздрав од Порто. Поранешната специјална обвинителка и првиот човек на Основниот суд во Кавадарци во живо ќе го следат и историскиот натпревар против Португалија. На прашањето на Алфа дали користеле денови од одмор за патувањето во Палермо, од двајцата добивме поздрав од Порто. Фатиме Фетаи кратко ни одговори да, додека пак Нанев во поетски стил не ни одговори на прашањето дали користел денови од годишен одмор. Живеј го животот и љубовта кон него. Патриотизмот кон сопствената нација Македонија и кон спортските успеси немаат граница ниту километри. Спортот и Македонија се сакаат со љубов, а не омраза. Респектот, мирот, бонтон се основните мотиви на просперитетот. Да победуваме и да се радуваме. Македонија се сака со љубов. Поздрав од Порто. За разлика од Палермо, Нанев и Фетаи во Порто ќе бидат без друштвото на министерот за правда Никола Тупанчевски, кој кажа дека овој меч ќе го следи во Скопје. Тој потенцираше дека бил шокиран што бил прозван од антикорупциска, бидејќи не била слушната неговата страна. Јас не патував службено, не патував во рамките на своите службени должности. И втората компонента, кој ги плати трошоците, ги платив јас од моја трансакциска сметка. Агенцијата која што го организира патувањето, од моја трансакциска сметка легнаа средствата за патувањето во Палермо. Бевте изненаден кога ве прозваа за тоа, особено од ДКСК, која тоа Јас морам да ви кажам, не изненаден, тоа не е добро, не мора да направиме градација, шокиран бев. Зошто го велам ова? Затоа што навистина јас имам коректни односи со многу луѓе тука во Македонија и како професор и очекував дека барем ќе биде чуена другата страна. Инаку, според информациите на Алфа, на мечот против Италија присутни биле и Владо Бучковски, Рамис Мерко и поранешниот градоначалник на Охрид Никола Бакрачевски. Од доскорешниот специјален преговарач со Бугарија со фотографија добивме потврда дека присуствувал на натпреварот, но немаше одговор дали сам го платил патувањето во Палермо. Од Рамис Мерко и Бакрачевски пак не добивме никаков одговор. Претходно Фетаи соопшти дека сама си го платила патувањето во Италија, додека пак останува непознато како отишол Лазар Нанев, кој е делегат на ФФМ.